Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Желбата за брза заработка и излез од сиромаштијата во услови на невработеност најчесто преминува во зависност од коцкање и игри на среќа. Но зависноста станува опасна ако таа премине во навика, заради која страда цело семејство. Вака тврди Сократ Манчев од терапевската заедница Покров од Струмица, каде зависниците од коцка, алкохол и наркотични средства се рехабилитираат и реинтегрираат. Ајде нека пие, ајде и нека бркат туги жени, ама само да не се коцка. Значи коцкањето сепак останува она што ствара најголем проблем, бидејќи тоа коцкањето за многу кратко време може цела една фамилија да ја уништи преку ноќ. Се што е стварано со генерации да биде преку ноќ искоцкано. И тука е големиот проблем, бидејќи зависникот не прави штети само на себе, прави на своите најблиски, прави на штети на тие што најмногу ги сака и обратно него што го сака најмногу, и прави проблем на целата средина, бидејќи, како што ви кажав и на почетокот, многу лесно, заради остварување на својот порив и нагон, тој влегува во криминални дејствија. Во моментов во Покров има 20 корисници кои под посебна програма се рехабилитираат. Нема зависници од коцка. Но Манче вели дека зависноста од коцкање, дрога и алкохол се испреплетуваат. Кај нив има зависници од дрога и алкохол кои почнале најпрво со коцка или пак од безизлезност почнале да фрлаат пари на игри на среќа, со надеж дека ќе дојдат до средства за набавка на психоактивни субстанции и алкохол. Патолошкото коцкање или другата зависност може да биде причина или последица. Како што ви спомнав, значи кај некој е последица, а кај некој може да биде причина да се влезе во друга зависност. Впрочем, на почетокот се е забава. Никој не се раѓа како патолошки коцкар. Тој е забава и таа забава после поминува во таков голем порив и нагон кој што патолошкиот коцкар или некој друг пациент кој што боледува од друга болесност не може да го контролира. Значи, целата филозофија во неможноста да се контролира поривот или нагонот да се направи таа ситуација, во конкретниот случај да се искоцка. Нели? Тука еуфоријата е многу голема и во почетокот тоа се прави да се доживе еуфоријата. И на почетокот што се случува обично? Она што го викаме коцкарска среќа. Некој ќе игра прв пат или втор пат, ќе добија некој влог и то полека почнува како на шала да се развива една силна зависност која што после тешко се контролира. Зависниците од коцка не можат сами да се излечат, смета Манчев. Потребна е стручна помош и долг процес во кој зависникот треба да се одвикне, не само од коцкањето, туку и од психоактивните субстанции и алкохол. Во Покров, целиот процес трае 18 месеци, каде штитеникот поминува низ 4 фази. Сето тоа е на доброволна основа, доколку сака да излезе чист во средината. Кај нас има процес, програмски процес кој што трае 18 месеци. Секој ден е испланиран. Има структура и луѓето одлегнување до останување знаат што ќе прават. Програмата се одвива во 4 фази. Најнапред имаме фаза на адаптација или ориентација, потоа имаме фаза на интензивно лекување, фаза на рехабилитација и фаза на реинтеграција. Ние создадовме нови иновации во нашата програма кои што ни помагаат на луѓето кои што имаат проблеми со болест и независност, бидејќи тоа се во крајна линија луѓе кои што понатаму во својата работен век имат ограничен домет на остварање на доход, создадовме и една друга, создадовме во нашата програма уште еден столб, тоа е столбот на реинтеграција. 30 годишен струмиченец е еден од штитениците на Покров. Ја привршува 18 месечната програма. Работи како кувар и ја приготвува храната за сите што се во оваа заедница или социјално предпријатие. Бил зависник на дрога, но и на коцка. Тврди дека се уништил себе си, но и семејството. Едноставно бев решен затоа што ми беше век преку глава тој живот што го живев. Едноставно живев живот што не е прикладен за никој. Само дрога и дома, од дома на работа и цело време тоа ми беше. И сватив дека ако продолжим така, ништо нема да добијам од овој живот, едноставно ми беше многу тешко и затоа се решив да дојдам овде. Велиш од дроги зависник, но некогаш во тој период пред да влезеш овде, си бил ли зависник од коцка? Па имаше моменти, тоа некако спонтано заедно одат тие работи, имаше моменти кога, да речеме, работев и плата ке си земам и обавезно одав да играм на апарати.
но тоа некако не го гледав во тој момент како проблем, знаеш. Некако тоа ти е секојдневие и не гледаш на тоа како проблем, се додека се од цел оваа гледна страна сум изгубил многу, да кажам. И се е школа, може да кажа. Тоа што било поминало, сега веќе знаеме веќе што да правиме за понатаму. Терапевската зеница Покров функционира веќе 6 години како резултат на подршката од Швајцарската агенција за развој и соработка, МПЦ, невладината избор. Имаат околу хектар и половина обработливо земиште. Таму штитениците ја поминуваат работната терапија за реинтеграција. Во процесот на реинтеграција, штитениците од тераписката заедница Покров од Струми се одгледуваат органско производство. Органското шери е препознатлив белег за оваа заедница, а од неодамна започна со производство и на органски томато джус од розов домат. Сократ Манче смета дека државата треба да воведе дополнителни системски решенија за реинтеграција на зависниците, бидејќи нивното вклучување во средината е најважно. Ако вие на некоја личност и помогнете да се избори со зависност и на крајот да нема таков проблем, ако не интегрирате во системот, каков е интересот на таа личност понатаму да продолжи да живее во абстиненција? Бидејќи најлесниот дел од работата е да им помогнете на луѓето со кои што ние работиме да направат абстиненција. Но најтешкиот дел е да ги научите да живеат во абстиненција. Тоа е како еден брод кој сте го пуштиле без компас на отворено море. И сега идејата со терапијскиот процес е не само да ги научиме да управуваат со компасот, туку да управуваат и со бродот, значи да управуваат со својот живот. Затоа е потребно системски решение. Тука државата мора да влезе со одредени интервенции, со одредени програми кои што ќе мотивираат реинтеграција. За овој период колку што функционира Покров, одговорните успеале на нормален пат да вратат 20-тина личности, кои со години биле зависници. Наскоро, таму се планира изградба на оранжерија, се со цел зависниците кои имаат желба да се одвигнат од девијантните пороци, успеат нормално да се вратат во обштеството. Ноќен експрес на канал 77.